Во ек на пандемија и во овие тешки денови, за сите кога бројката на новозаразени од коронавирусот во Прилеп постојано се зголемува, СДСМ во групи дели пакети со продукти. Вчерашните фотографии од претштабот на СДСМ кај Табана се доказ за целото лицемерие и непочитување на мерките за заштита на здравјето на граѓаните, кои патем токму тие како власт ги носат. Овие фотографии се загрижувачки и значат само едно: загрозување на граѓаните на здравјето. Дел од оваа акција се и директори на институции и вработени во јавните претпријатија кои во работно време се растрчани од куќа до куќа. Ги повикуваме Миле Талески, градоначалникот Илија Јовановски, преиспитувањето да го започнат во своите редови и да престанат да ги обвинуваат сите граѓани за непочитување на препораките. Уште еднаш ги повикуваме јавно да одговорат. Од каде толку пари во буџетот на вашиот партиски огранок? Врз основа на што одредувате кое семејство треба да добие помош, а кое не? И дали ќе покажете јавно и транспарентно сметки пред јавноста за извршени набавки? Почитувани, овие луѓе се на власт во изминатите 3 години. Нив не ги интересира јавното здравје и справувањето со пандемијата, туку едноставно градењето политички поени врз грбот на граѓаните. Ја ангажираа армијата на Република Македонија како редарска служба. Секојдневно држат празни пресконференции и се сликаат, а непочитувањето и можноста за ширење на вирусот потекнува токму од нив. Денешната пресконференција ќе ја искористиме и да прашаме дали докторот, началник на интерно одделение во градската болница Борка Талески, си поднесе оставка. Доколку е вистина, дали причините за ова се несогласувањата со директорот на болницата и недоволната заштита на медицинскиот кадар? Дали е вистина дека 14 вработени од ова одделение се во самоизолација и веќе една медицинска сестра е заразена од коронавирусот? Ова се прашања на кои граѓаните очекуваат одговори. Од вас се очекува борба за секој човечки живот, а не политиканство и кампања во пандемија.